Продолжуваат активностите на општина Велес во рамки на манифестацијата Велес град на културата. Како што најави од локалната самоуправа, Велес во оваа година ќе понуди најразлични содржини за да се задоволи вкусот на публиката. Така вечерва во салата Бели Мугри ќе се одржи концерт на класична музика. Ќе настапат Филип Величковски на гитара, Елена Петрушевска вокал, Камелија Дукова виолина, Петре Штериов пијано, Вариса Ајдарпашиќ сопран и Петре Штериов како нејзина придружба. Значи, овие млади уметници од Велес, сите се добитници на некои признанија на државни, на меѓународни натпревари, го промовираат градот надвор од државата и значајно е тоа што за прв пат Велес им овозможува да направат еден заеднички концерт. Општина Велес во месеците што следат ќе го презентира значењето на сите музички дејци кои придонеле Велес да биде посебен и единствен кога станува збор за музиката. Сепак, вели Чадиева, во секој момент ќе им биде отстапен простор на младите музичари, кои досега се покажале и докажале, а за што се добитници на голем број врвни признанија. Ќе оставиме и простор на младите музичари за да покажеме дека нам ни е многу битна музичката иднина на овој град. Формирана е комисија од областа на музиката, која што ќе ги реализира сите манифестации што се од музичкиот жанр во текот на 2015 година, и таа комисија има за задача да направи таква селекција и да понуди таква програма во оние сите термини кои што се веќе најавени во проектот Град на културата, со која што ќе биде задоволни и музичарите, меѓутоа и публиката која заслужува да има различни жанрови во делот на музиката. Во 19 часот е предвиден почетокот на вечерашниот концерт на класична музика во рамки на манифестацијата Велес, град на културата.